Фудбалските правила налагаат годинава стартот на првенството во Третата лига Исток да биде пролонгиран до 8 септември. Тоа е последица на задоцнетите одлуки на ФФМ, според кои Третата лига може да претрпи проширување за уште две или четири екипи, за чија полноважност е потребен период од 6 месеци. Од една страна, ФФМ им дава шанса на повеќе фудбалски клубови да играат во Третата лига, од друга ги става во принудна позиција со згуснат распоред на натпревари во кои некои тешко можат да се снајдат. Во Третата лига Исток сѐ уште не се знае колку екипи ќе играат, дали 12 како досега или 14 и 16, колку што дозволуваат од ФФМ. Во таква ситуација, независна е судбината на Слог 1934 од Виница, како и на другите екипи кои имаат амбиции за оваа конкуренција. Тоа ги ограничува раководствата на клубовите во ангажирањето нови фудбалери, како и во подготовките за новото првенство. Освен тоа, битен момент е дефинирањето на финансиската конструкција на секој клуб, бидејќи не е сеедно дали во сезоната ќе се одиграат 11, 13 или 15 натпревари.